Управниот одбор на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија, кој традиционално се одржува во Кочани, соопшти дека годинава Драмскиот аматерски фестивал ќе се одржи од 25 до 30 мај во Кочани. На својата веб страница Управниот одбор ги објави пријавата, поканата и правилата за учество на годинишниот ДАФ. Заинтересираните аматерски драмски групи, драмски секции, алтернативни и експериментални театри од денеска можат да доставуваат пријави за претставите со кои би настапиле. Пријавувањето трае до 10 април, а до 30 истиот месец драмскиот проект со кој ќе конкурираат треба да биде доставен на ЦД до управата на ДАФ во Кочани. Потоа започнува работата на селекторот кој го има крајниот збор во врска со изборот на претставите што ќе влезат во официјалната програма на ДАФ. Право на учество на 51-виот Драмски аматерски фестивал имаат претстави направени од страна на аматерски, театарски и други драмски групи од Македонија. На фестивалот и годинава е планиран настап на аматерски драмски групи од странство, за кои исто така важат правилата за учество на фестивалот. Кочани по 51-ви пат годинава ќе ги отвори вратите за најуспешните драмски остварувања на аматерите од Македонија, но и гостите од странство. Традицијата во Кочани продолжува. Драмскиот аматеризам зема сѐ поголем замав. Мај месец ќе биде местото и Домот на културата центарот каде што ќе настапат најуспешните драмски аматерски групи. Фестивалот традиционално се одржува на сцената на Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани. Ќе направиме сѐ фестивалот да помине во најдобар ред, што се однесува до техничкиот дел, сцената, осветлувањето, ни изјави Коце Стојменов, директор на Националната установа Центар за култура од Кочани.